Бидејќи подоцна влеговте откако започнав со моето процедурално, се повикав на членот 90 од Деловникот за работа на Собранието и кажав дека доколку потпретседателот навремено реагираше кога реплика имаше колегата Костадинов, сето понатаму немаше да се случи и ние да бидеме жртва на вашата нервоза и на вашата наводна пауза предизвикана од таа нервоза. Очигледно дека тоа не сте го чуле. Друго за што сакам да реагирам, коалиција, нашата коалиција има име Обнова за Македонија и во таа коалиција Левица не е. Точно е дека сме опозиција, но не сме во коалиција. А по однос на тоа кој е присутен на сала, кој е присутен на седници, па вие како власт не можете кворум да си обезбедите за да се одржат седници на собраниските комисии. Толку од вашата одговорност. Затоа, еве, ќе се сложам со вас, ќе повикам на разум, да продолжиме со работа и да повторам дека јас апелирав, доколку потпретседателот реагираше првично на репликата на господинот Костадинов, сето понатаму нема да се случеше и сега ќе имавме пауза, а не оваа што се случи пред еден час заради наводно вашата нервоза. Благодарам. Благодарам.